Zdravo živo, 152. емисија за Куманово. Продолжуваме со серијал постојани голем јубилеја 150 емисија кој го прославиме на убав начин. Обичајна емисија ќе го започнеме со нашу Кумановску киселу воду, која ја и моја гостинка утек на емисија ќе го конзумираме, ќе го пиеме и мислам дека сме на прав пут. Кумановска вода наша е многу лековита и здрава и помага за решавање на многу здравствени проблеми. Еве да го покажеме шампуда. Наша Кумановска кисела вода, која има многу голему традицију со децении и деценије и која е помогнала на многу луѓе у прошли период. Еве тоа е наша Кумановска кисела вода, прочуена и традиција се враќа на голема врат. А денеска наш и ваш гост е подната Кумановка Живка Велишковска, која ќе ни раскаже за свој успешен животен пут од рођење па до денеска. Живка, здраво, живо, како си? Здраво, дугачко време. Мора да ги најавиме кисела вода. Набројава се години многу. Ќе има многу закажување, не знам, ќе стигнемо ли све. Па ќе пробамо, имамо сат и по време. Имамо сат и по, ја мислам дека ќе успееме. Ајде да видиме. Да го кажеме твоју приказку, која е стварно интересантна. Па добро. На почеток кажи ми ти ташто каде си родена, кој дел на град Куманово, обичајно сви ги гости прашуваме. Добро, така. Нели ја у болницу нормално, али сам одраснала овој на Циглански пут. Тоа е Вренско џаде, прва уличка лево. Туј ни е била стара куќа од дедо ми, па после сме направиле 63 година нову куќичку дворче, туј сам одраснала, од туј сам се одала. Некаде тој било крај град, далеко. Бечари не сум многу сакале да ме испраќаат, пошто многу далеко. Многу треба да оди, ќе се умориш. Не, може и кучиниќе ги изедам после на бечање. Да. Они кај живо, вие стари кумановци, вика, кај су иште по девојке породно со серенадо. Ага. Мало таа традиција, знаеш. Кога некој бечар девојка, некоја бечара девојка го остави, и они идат другари со серенадо, со музику да го придобија па. Да го кандише па. Да, ти дали си имала таков пример? Не, јас сам од тој генерација кад више немаше серенаде. Да, тоа е било пред моја генерација. И сме почнале со сигранки после тоа. А ти кажа дека си на Циглански пут. Да. Препоставам дека во тоа време не е имало сопраќај, не е имало пуно луѓе и кои што се ти растала имало малку куќи. Да, имаше малце куќе па. Па само од почеток, например, едни старосиделци, Гаце Ганстер, тој беше шофер во Јуктуризм, една Еличка и не знам кој се викаше мужу, и они туја од порано населени, и фамилија моја од дедо ми, тетка ми, да. Друга тетка ми туја, нагоре ош некои. Така да не сам имала многу друштво за играње, братучет поголем, братучетке поголеми. Едни се доселива после, кога сам била веќе 6-7 одделение, доселива се едни туја да седив. И сам си играла Векија, Божинка се вика сва, другарка туја. Сега те прашам, извини, Гаце Ганстер, те донесе оцели после Белратон. Абе, не знам он каде се оцели, а Мирко му беше, Мирко чини ми се дека беше, дали му беше син или татко, они бева и јуктуристи работа се, туј на почеток седе сва. А са куде после отиде, појма немам. Тоа ја кога сам се одала веќе, пуно работе. И ти кај сишта од чаршу некуде дома? Бола ми од чаршу некуде не, дома. Тамно, не, имало не, не, па немаше многу осветлење и док сам била помалечка, мајка ми и татко ми су ми чекале на почеток на уличку на Вренско џаде, за да не се враќам сама дома. А како што кажат и не имало многу сообраќај, па да спомнам дека и покрај мање со обраќај, мене два пут ме точа гази. Како си тој десило? Па те тако е, тако е дете. Не гледаш кога трчиш преко улицу и точак те бутне. У тоа време точак редко се било, стварно. Па да, и ја многу желуеше за точак, нали немаше. Добро. Да го покажемо на слику твојега татка. Да. Ово е од 73 година. Еве, камера ќе забележи. Твој татко што е работаја, Живко? Татко ми е се рано пензионираја како инвалидски пензионер.
Бие шнајдер и држае дуќан, али пошто не е било одрживо више да се држи дуќан, запосли се у циглану и работеше како радник и се пензионира доста порано како ивелински пензионер. Иначе, после тој како пензионер, бавија се с креативна работа како ја денес ке што се баву. Прво ја одлидувае пуно цвеќе, имале сме много цвеќе у двор и за ово кој саксиско и за садење, продавае на пазар. Да. Онако. А плюс за 8 марти за Нову годину искачае на центар и ја продавае своји производи. Така не е мало ни субо цвеќе, ни вештачко цвеќе, ни никакво цвеќе да се купи. Они ја правијат цвеќиња од најлончиња, од кесичиња, од млеко се некад нели продаваше во пластични кесичиња. Така е. И се вареше. И од тој пластично кесо он сечеше и правеше цвеќиња со слисови со све. Па тражи смо, навалја смо маховину и он правеше едни корпице од фурнир и ги направи како аранжмани, како данас ке што се прави. Во свој случај вреден човек е бил. Да, да, и креативен. Ово е на слику сестра ти ли? Да, сестра ми. Ево, покажу сестра ти. Сестра ми, Филимена, она е помлада од мене 2 години. Сега живи у Скопје, иначе живела порано у Задар, одадена е исто за Кумановца Звонко Стојановски, а сега и он пензионер, он е бија у тој въздухоплоство началник да. И сега се пензиониран и си седи у Македонија. Ево да покажемо слику и од твоју мајку. Мајка ми и татко ми со Анета за њену матуру. Се кажи ни, твоја мајка што е работала? Мајка ми исто била шнајдерка. Значи ја потекнувам од фамилија што су биле шнајдери, и татко и мајка. Татко ми ја држаја дуќан, а мајка ми ја дома работала. Како се вика са татко и мајка? Тодорка и Панчо. Да, добро. Да. И сега, мора да кажу дека Куманово имало голему традицију у шнајдери. Да. Бранко Сламаре бие добар шнајдер. Да, на моју колешку татко. Пуно други луѓи. Те занати бие доста интересантен у Куманово. И сега дали бие профитабилно, не знам, али пуно луѓи се занимавале со шнајдери. Па да, да, и мајка... Мада е било мучна работа, мучна тешка. Мучна работа, да. Мајка ми длго време се бавила и после тој, нели, много после татка ми. Мучно е било и, не знам, он за тој и оставија да не држи тоа, пошто не се исплатило. Они работали со твој татко и мајка дома? Имали су наручке? Мајка ми да, татко ми ше, кади оставија дуќан, не, он си работаја после циглано и дома не е шија. Иначе сам ја од нима научила да шију и чак сам и шила едно 10 години за други, мисля за други. Е се кажи, кој бија построк, татко или мајка? Кој бија? Построк. Построк, мајка. Татко бија мако по-флексибилен, да? Много, блак и флексибилен, да не мај куде. И имало ли е, например, ситуација да те много скарав? Да, имало е мајка ке скара и ке прочука, татко ке брани. Значи, мало е тампон зона. Едни тепав, други брани, ве? Добро, такво е било време, воспитање е било на високо ниво. Да, на највисоко ниво. На највисоко ниво. Морало се поштуе. На некој начин, домаќе воспитање е било основа на сваку фамилија тога. Е, па било е, сега е више друго време, али да. Добро, има и сега. И сега негде се одржава, тој не е баш... Кажи ми како детство ни го пиши, сви комановци кажуја дека девојчиња си играле кен за војско. Пуно игре имало во тој време кои су биле карактеристични за вашу младост. Па добро, клиент за веску, да, али не толку многу, пошто циглански пут, ја кад сам живела там, не е бе асфалтиран. Така да клиент за веска многу-многу на земју не се играло, али джилик смо играле многу. Добро. Джилик и жмурко смо играле, по башче смо се криле многу, по гра, израснат на дрва, на овој стапче, лопов джандар, тие такви работе. Повише тој сме играли. И се ишто по некој срещу кај си се сина? По башче други да наберемо некој срещничко, некој вишничко, некој... Да. Па не некој помава, па бегамо. Е, такво е било време, да. Еве се да покажемо овој шикинос. Така сам била малецка, кој знае кој одделение, можда прво, второ. Живка каде била многу мала. Добро се чували сте доста слики од... најрано возраст и тоа е убаво. Да, имам и тој бебе кога сам била со први братучеди, баш да. Од бебе.
Htjeli da pokazujemo. Evo, da. To su mi prvi bratučedi od tjetku, sestra i brat. Ti si ovo u srede? Da, ja sam evo, to u srede. Evo, Žika. Kako si vikao bratučedi? A, to se vika Trajče i Trajanka. Trajče je umjetnik. Akademiju ima završen. Tuli živi u Kumanovo? Da, da. Ovaj furnja što je na Gorički sokak, na Ćošku, kude su šelci, što je, to je na dedu mi je kuća bila i on tu i živi. Taj tetka mi, majka Njina, tu je odživjela. A ovo je, ko si vidio? To je njegova sestra, bliznakinja Trajanka. Trajanka, ona kud je rabotala Trajanka? O, ne se sjećam, pa mu neku fabriku je rabotala, me zabravila sam, da ti kažeš. I ona živi u Kumanovo isto? Da, da, ona je živa i dvojcata su živi. Mi smo familija, otkude majko mi je, to je familija. Mnogo deca su bile, 7 deca, ali razlika golema u godine, od najmalo do najstaro, 25 godine, tako da, na primjer, dešavalo se, ja sam tetka na ljudi što su na moju vozrast, ne li pogodovalo se, je tako. E sada su ovije su mi prvi bratučedi, najblisko do mene, 4 godine postari od mene. Inače imam drugi bratučedi što imali su deca kako mene što su. Kako djeca, majka i tatko, gdje se je ovdje najviše da se igrate? Za 2. maj, sigurno... Pa ovdje ka vruća voda, obavezno ti je izgledi prvomajski. I što je bilo karakteristično, što se sjećam ja od moje djetstvo, što je tada bilo praksa, nego slavile su se slave domašnje. I, na primjer, uvek su ne nas vodile djeca na slavu. Kje se pojde od jednu kuću na drugu kuću, zimo li je, leto li je, ako zaspijemo, kje ne mknev na grb, kje ne nosiv. Važno tamo kad će otidemo, dok ne poglednem sa soči, ne smijemo da se poslužimo. To je bilo zakon. I da te nudiv, dok ne te poglednem sa soči. Vi imali ste živke vašu kućnu slavu? Da, Mitrovdan i ja, pošto majka mi i tatko mi, ne li dve kerke, ne su nasledile, ne li po mušku li nisu nasleduje, ja sam si go prezemala slavu još dok su oni bile živi. 8. novembar, da. Da, 8. novembar i si go i dan danas ke slavu. U toj vremeni tradicija je bilo tije slave se slavi i po 50 gostova imalo u kući. Imalo je, Boga mi. I to je ne se, ko je u Ljegnje dobrodošao? Nema, to je bilo spontano, mnogo prirodno. Da, da. Puno ljudi, na primjer, dojdev, nema mjesto, posjediv 5 minuta, 10 i moram da sidev. Nekoj pa ima sreću, sjede 1 sat, nema gužva. A i ja kad sam ga slavila slavi, kod mene je bilo po 30-40 duša, sveg više ne. Da, dobro, svega naporno je, naporno je. Da. Ebe, boj si kao isto ubao prirodu negde? Da, sa prvo u bratučetku, jedno od Beograd, ja i sestra mi. To je u livade kude što sam sedela, u livadu pozadi kuću na dedom i livadu. Bratučetka živi u Beograd, a? A ne, ona se ocelila odamna i sada je pokojna u Parisu ti deva da živi mnogo odamna i ona je dosta i postara viš tu od nas i već je pokojna. Sada je dovoljeno period kad ti polaka rasneš i počinješ u osnovnu školu. Period koji nikako ne može ga zabraviš, vjerovatno. Imaš te kubo i spomenu taj period. Abe, od školu su mi uvijek uveli spomeni, i od osnovnu i od srednju školu. Mislim, ne zaboravno, stvarno. Da. Evo, mi ti pokažemo sve ga ovdje kao od osnovnu školu. A ti, ako znaješ teko da kaješ od ovije, drugački i drugari? Pa, sve... Samo da ga kamerman zabeleži. Ajde, nekako... Ti može i kad žuješ polak kako ga znaš. Dobro, ovakoj, pored da ne gi mnogo kažuje, ali da kažu deka smo bile, imala sam 4 drugarke najverni u osnovnu školu, pa posle isto u srednju školu drugi 4 drugarke. Tako je. Od osnovnu školu drugarke su mi bile, evo ovdeka, ono ne se mnogo vidi, Silva, Arsovska Silva, dobro. Sega Mitevska. Ова е вдека Славица Накевска, не знам како беше презиме. После еве сам ја овдека, не се многу види, а до мене Пецевска Драгица Дутк. Тоа смо биле ми 4 најверни другачки што смо се дружиле, макар да смо се дружили и со други, ишле смо си по роѓендани. Да кажеш некоја која се звас учија од ти? Епа, која да га кажу, Миодрак. На Славет учителя син, он е веќ покојан. Нажалост има много покојни. Дьоко Байловски учител у Крсти, што е бија, с мене учија.
А Миланджо еден, и он се оцели у Скопје, заврши математички факултет. Кој друг? А, Милјуш, Бог да просто едно дам не умреја. Чекај, кажа на Славчо Симоновиќ е силни? Не на Славчо, на Славчо учителя, овај, Дивна и Славчо Крсте е би исто учител. Која би била учителка, да го спомнемо? Учителка Добрила, позната. Најпозната, ја мислам дека е она била најпозната учителка у цел град. И најсакана учителка. Е, сега, Живке, кажи ми, кои су биле карактеристики на учителку Добрила? Оф, па како да кажа, она е била доста строга учителка. Не е покажувала превише милост оној да се лигави, што викав по нашински. Али ги е сви деца почитувала на исти начин. Имале смо и циганчиња у клас, и сиромашки, и све. Еднакво смо биле сви третирани. И смо го сви сакале. И јас се сеќам на моменти като ја седела, например, на овој напред, на овој де, кој што седе учители, и ни ќе дојде некој паднало во влакно, па чека да... Учителке, влакно имате ту да ви га синема. Толку смо го сакали и смо го почитувале. Тако ни е била много представителна, готствоствена жена. За тој време, мислу, стварно. Ево, ја покушава дека да изброја, над 30 деца сте били у клас. Да, да. И јас сам после останала и да контактирам с нима много длаго време. Да иду куде њум на гости и све. Она починали одамна? Па одамна почина, чак и била и муштерика, после тоа на мајко ми зашила воја, мајка ми понора, калјина и тако дали. Добро. Професор ми е бија класен Тошо. Чека, ово иста ли е? Ово е исто с учителку клас. Ево да покажем, ово е мако по-близко. Да. Овие први редови кои се? Овие први редови, чекав дека да ги виду кој е. Ова е Славица Јакимовска, ово е Виолета Шерко, овој не го виду, чека да виду кој беше. И гледа Драгица е туја дутка, овдек сам ја позади и Славица другачка. А затоа што сам била висока, не сам одличен ученик, кали сам седела у задни клупе ради висин. Да не сметам. Дали си се с некој спорт занимавате као дете? Као дете не сам, али у средњу школу физкултура ми биа омилен предмет. Мечтала сам да биду некад Вера Николич и сакала сам да се тркам. На маратон? Добро, тоа не се остварило, макар не ли тие спортски активности, трчале смо и тоа обично се одржаваше доле у парк на стазу. А иначе у средњу школу исто професорка Буба ни е била. Кузмановска Буба. Кузмановска, да. Кошерку играше за тим, за Куманово. Не за Куманово, за Партизан. Не, за школски тим. Не сам до толку стигнала. Кариера ми се заврши на почеток, скрши руку, имаше паузу. Не, ја кажу и за Бубу. Буба играла за ДТО Партизан. Да. А ја мислам за мене. Она е била добар играч. Да. Скрши руку, после пауза, па игра на крај. Скршива ми нос, па мора да прави операција и заврши ми се кариера спортска, тако да... А кој ти ја предавае физичко у гимназија? У Пернако Буба, а у основно? А, основно ми ја предавае мој брат Учет, Тоде. А, Тоде, добро. Тоде одамна да ќе постане да работи. Да. Да, во тој време и Дали ја предавае физичко у Крсте. Прво Дали ми предавае едну годину, па после дојде Тоде. После он отиде у Крсте. И Дали би е многу интересантен човек, голем спортски радник и о кој... Интересен ја бија. За нега многу има убави коментари. После сам ја учила со ученичка, ми е била негова најмлада ќерка у економско, Марич. Марича, да. Марич. Еве, Живке, идемо Дали. Тоа е прослава нова година. Која година, дали сам пишала? 67 година, 7А, Куманово, 30.12. Е, да. Тој е дочек на нову годину у школу со нашега класнога, Тодора. Еве, да објаснимо на овие млади гледачи, како на убав начин се одбележувала ученичка нова година, пред нова година? И па еве, ќе се соберемо, ќе... Тој ни е бија украс на таблу, со скреду нацртана, елка, честитка. Прекрасно. Од дома ќе донесемо сендвичики на оние малецки, оние лепчиња што се сечени.
Pa sokovi, ne znam da li smo nosile, nemaše taj nešto mnogo da se kupuje i sokovi, ako donese neko doma na rastvaranje i tako. Da, ali važno je ubova pesma, važno družba. Važno mi te se saberemo, te se slikamo, te odbeležimo. Ovdje kao je drug učitelj? Ne. Ovo je klasan, klasan, pardon. Ovo mi je klasan, da, klasan Todor po matematiku, on mi je bio klasan. Mm-hmm. On je bio dosta strok. Strok? Da, strok, uravo, strok, mnogo strok. Ovo je literaturna sekcija, ti kaža? Da, ovo je literaturna sekcija u Krstim i Sirkov, to je osmo deljenje kad sam bila, evo sam ovdjeka na sliku. To mi je od rijetki momenti kad sam ja napravila frizuru u životu, to je bilo prvi put. Na maturu, poslije u srednju školu i za svadbu na Kerkomil. Ne sam mnogo po frizuri i po ovije frizeri. Mm-hmm. I kad se pojavi na doček na malu maturu, tak smo slavili isto. Dobro. U domi Ana, niko ne me prepozna, pošto izgledaše kako tetka. A ovo je Nada Videnova, profesorka pokojna po makedonski, što ni drže sekciju po literatu. Možda kažete kogu da vi ako pamatiš? Pa, koga da kažu, ček da gi vidu ovdje koga, koga. Evo je isto drugačka moja pecevska Dragica, ovo je Svetlanka, ovo je isto moja drugačka taj Slavica što smo se družile. Koji drugi ovdje kako ima? Lele, ja sam gispo zabravila neko imenja, na puno ljudi sam gispo zabravila imenja. Jeste, kaži mi, imala li si afinitet prema pišovanje? Pa, prema pišovanje, uvijek sam dobro pišovala sastavi sveta, a u srednju školu nekad počnava prvi simpatije na mene, na drugačke. Pišuješ i na drugačke u akrostih za bećare, kad se pojavi neko po dobro. Ime u akrostih poezija odmah, instant. Dobro. Evo isto ovaj ubova slika. Eto, ja sam s profesora, da. To smo već, ja mislim da sam osmo deljenje. Ne znam da li pišuje godina pozadnje. Ne, ne pišuje ništa. E pa dobro, ja to... Ovo je ova grupna slika i se vidio svi pred tvoji... Pred Krstem i Sirkov, u Krstem i Sirkov sam učila. Da. To su isti učenici. Da, isti su, da, da. Samo smo već povozrasni, da. Da. Što ti je ostanalo koje usjećanje od osnovnu školu, nekoj moment koji ne može ga zabraniš? Pa... Što znam, ostanalo mi je, sigurno ga znajete, umreja Žike, Žike, to je, po njega se nešto s futbol, nešto... Žike Germanac. Žike Germanac. On dojde da uči s mene, dalje u osmo deljenje, beše ponavlja i stignamo da uči s mene. I ja sedeš u prezadnju klupu i valjda li sam mu se dobađa, što znam, ja to je vreme, nesam mnogo razmatrala i sve me zakačeš. Mm-hmm. Samo pozadi, tap, tap, tap. I ja tako sam, kako i svega i tega, sam bila još potemperamentna. I tako i ne sam se mnogo li bila da reagiram. I jedan put za kosu me beše tako fatije i ja se zavrti za, i zalepim mu šamar. Da mu ali, ali, i poslije samo čekam što će se desi, nikam što li će bide svega, da li će bide te pačka, da li. Ništo ne bi najtak utvrdi deka je bilo, deka sam mu se sviđala, ne deka je bilo onako. Iskrca. Imala si Žike, ovoj Žike simpatije u srednju školu i... U osnovnu školu simpatije sam imala, sam, neću da izdadu koja je bija. Da. Živija i ostaje, da je umrija možda kje kažeš. Neko stane tu je, dobro. Neka si živi i dan danas. Važno da kažu, sviraše gitaru. Dobro. I imaš jedna pjesma, Keti, Keti, volim te. Uh-huh. A mi drugačije kao pravimo sastav i ja demek beše Keti. I... Taj pjesma mi se poježi. To je taj, to je prva ljubav prva od osnovnu ljubav. Školu. Imamo sliku da ga pokažemo. Ovo je u... Ovo je već srednja škola. Evo isto golem klas, preko 30 učenika. Da, 36 li bemo, ne znam, ne se sećam. 35-6. Jesi bi bilo dobro, Živke, ti da kažeš nekog od ovije koga znaš. A, ovo koji? Ovo je prvo Sonja. Napužena. Napužena. Ovo je sam ja. Ovo je Laze Tapanarota, ako ne go znajete. Go znajete sigurno. Da. Ovo je Slavica, svega Dionizović, tega, kako beše zabravio moment. Ovo je isto drugačka ni Sneža. Ovo je Radica. Ovo je Slavica. Ovo je Straše. Ovo je profesorka, u sredinu slikali smo se s profesorku Bubu Varivo, što gubika sa po hemiju mi je bila. Aha. Profesorka. Tehnologija se vikaše tak za nas. Dobro.
Ovo je Ljubica, ona ne živi tu u Ohrid, Pepi, tako je, puno, svi. E se ga srednje škole je mako povisoko skaljilo i ti si bila pozrela u taj period. Da. Bila sam pozrela, ali pa smo bile tako i, ja barem za mene se sjećam, učila sam ekonomsku školu gore kad beše Peronakov gore, gore u tehničku školu. Da. Da. Ovaj, to nije bilo svak odmor u park idenje, imam i slike od tu još sa drugački što smo se slikale, obavezno u kicelju oblečeni, to je bilo zakon da se nosi kicelja sa belu kragnju. Ali pa smo bile besni, nadole kad će pojedemo onija kućički od desnu stranu koji su poneski, tako što ima prozori. Ja sam to rebotala, će čuknemo na nekoje prozorče i će odletimo na. I se smijemo. Da, smijesko šao. Na gluposti, da. Ništo bili, strašno, ali... Bili ste u Sokolanski park, tu je bilo mnogo živo i dinamično. Da. Uvijek i malo ljudi vikao u Sokolanski park, mlade generacije se družile, dovodjale su tamo. Da. I verovatno i ti si bila u Sokolanski park. Pa bila sam, kako ne. Tu su prvi simpatije na klupu sedenje. Pa. Da. Pa neko i prvo cigare tu ja propušija. Pa puno su tu i zasvirali gitaru. Pa, tako je. I muzika, da. E kad smo već kod je drugačke, u ovoj priliku, evo da ih spomenemo, ovo je od 69. godina. Ovo su drugačke od osnovnu školu. Slavica, Šugspomanakovska, Silvarsovska, ja, Dragica, Violeta Šerko i ovaj beše od drug klas, zabravila sam u ime kako beše. To je na Živkovu karpu, to smo pravili izlet i mi, samostalno. To je gore Karši kuri što mi snijemo emisije. Da, da. Da, visoko je bilo dosta. Da, i išli smo tako i drugari, drugačke od klas, da se prošetamo. Uh-huh. Samostalno onako, i da se slikamo. Tak beše moderno mnogo da se slikaš. Moderno, da. Da, i sve se pravile mali slike, vajda ne smo imale pare za golemi slike, tako je bilo posko. A evo ga drugari na slike. Evo ga tu je. Ovo je Race, brat na Slavicu, zajedno smo učili. A ovo je Tode od Projevci. Viš, i ste se posjetili njim. Race, koje biše te Race? Pa ne umu da kažu. Sak, kude je žena mu odvrša apoteku, tu u centar su sedele Karši ured. Uh-huh. Evo še jedna obova slika. Ovdje kad ste svi nasmejani dojedno. E pa tak беше u modu da se slikaš dva puta. Jedan put će ti kaže da bideš ozbiljan, a drugi put da se nasmeješ. I to je беше mnogo interesno i stvarno smo svi nasmejani. Da. Isti klas, isti ljudi, različna poza, isti moment. Kaže mi, kude ste izvedovali nastavu na fizičko nadvor, u tehničku, na igralište u Sokolanu ili? Na poviše igralište Sokolana, uh-huh. Da. Tu smo, neli, odbojka ili rukomet, a tu isto smo učile, buba беше uporna, ne znam za u gimnaziju, ne sam čula da kao je, učila ne i ora da igramo, mm-hmm. Narodni ora, i svi smo ih znali da ga igramo oboj. Profesorka buba je bila isto temperamentna, da. I je se kao da bi ga prenese znanje na svite. Da, da, da. I maksimalno ste već bale, ne imala popust. Ne, nema popust, nema da. Popust. Oni den danas kad kažu anegdote, vika, moji učenici vika, mora svi da rabotim, nema kod mene. Mora da mrzaš ruke s noge, ne da. Može da stojiš kako drven delj. Aj vika što stojiš kako drven delj, mrdaj. Da, da. Bila je stroga, ali stvarno je bila dobra. Evo, ovo je u snijeg, 73. 4. februar. To mi je jedna drugarka što ne je bila od ekonomsku školu, od gimnaziju Slobodanka. U toj vreme smo se družile, poslije zajedno pojdemo na fakultet, mm-hmm. ekonomiju da studiramo. To smo, i tak moda da se slikaš u sne, pa poze neko i tako dalje. Živke, kaži mi, u toj vreme svi kao komandanci reka, vi kad ste rasnali imali mnogo sneg. Pa da, kako ne. I cijelo se se sankale, igrale. Pa sanke baš ne smo mnogo imali, ali na najlonči lizgale smo se. Pa da, prošli mi se da se govornik moj vika, pred ulicu frnimo kopu vodu, vika da... Da zamrzne i... A, posle onako je lizganica, da, isto stoji, tačno. Septembar 72. godine uvijek mi šuje Avala. Da, to je kurzija... Koji na toren da ne je? Pa ne znam, zabravila sam, važno pišala sam nešto, to su mi drugački... Čekaj da te prašam, mnogo interesantno stilno oblačanje ste imali na toga.
Стварно? Скромен, ненаметлив и стилот би е таков. Не, тоа е многу. Па може да кажу и класика, така ли? Па добро, али на пример, па смо се разликувале. Јас сум била најспортски тип од мои другачки. Добро. И веќином не сум носила куповно гардероба, све ми е било шиено, пошто мама и тато се ми биле шнајдери. И сам добро. Имала предност од туј страну, нели што можу различно да имам од други све тоа, али е све било домашна изработка. Много помоц се сам купувала гардероба. Кој се одека настигу? Тоа сам ти ја прва, највисочка, Сонја, па Хортага, сега Крстевска, ово е Снежа Арсовска, сега Велковска, ми се чини дека беше, и Славица, сега Дионизович, а беше Лала у момент, ај нема вези. Со снимали се највише дружила да. И ден данас ка се контактираш? И ден данас ка контактирамо и се дружимо. Еве сег треба да иду и куде Сонче, добила е втору унуку од втору Уштип. Керку, Уштип. Да, да, а, да му се јаемо напу, да му честитамо. Да, да, да. Баш. Да. Че идемо да се видимо. Тој, остави го тој. Добро. Тој веќе прегледамо, тој е од матуру. Овој. Ти кажа дека си три пут напилува при Зуру. Тоа е било други пут. Други пут. Да. Први пут во основно и сега други пут еве го при Зуру на живко. На матуру, тоа е со Славицу. 18 мај, петак 73 година. Е, тако, тоа сум напишала за мисли. Редко се дешава, али сум напишала кад се. Ајде објаснимо на овие млади генерации што е било доживлјај матура за младога човека тога. Леле, доживлја. Па добро, сега може да и сега ги изведуја в деца, не знам, али так беше главна фора да те некој изведе. И нешто да ти купи некој. Како е био цел протокол, објасни ги, доволје момче? Е, па, еве, например, мене, ја не сам, не ме извеја некој од мој клас, или не мене ми извеја другар. Сега покоен момен Билиндарец, он е покоен, ага. Он ми беше извеја, пошто негова сестра Цеса исто покојна е била другарка на моја сестру и ми се многу дружили, фамилијарно и све, и он ме извеја за матуру. И така, пошто академска школа многу повише женски, со малце мушки, техничка школа со повише мушки, малце женски, ми смо се спојували, смо славиле заедно многу, овие, кажи да, матури. А кој сте го правили матуру? У Кристал? У Кристал го правили. И сала е била препуна? Оф. Музика добра, расположение. О, па музика е сигурно била супер. Ми сви да, нацаклени, дотерани. Еве го ова исто. Тоа од екскурзија исто с другарке. Еве да го покажемо. Тој е низ Југославија каде била екскурзија, не знам дали су башке воде или не знам кое. Важно, не раздвојни четири другарки. Не раздвојни. Е, се, кога сме веќе куде екскурзија, сви се говори се кажуваја дека таа екскурзија низ Југославија е било празник за младога човека. Не се спало с ночи да се прошета, да се види, али младост лудост. Така ли? Бога ми, да. Мои другачки се сеќам на тие екскурзије по тоа што ја прва пропуши и ги научи и нима. Односно, не сам ги научила, него заразила сам ги како и они да биде пушачи. Како е било живке маршрута? Скопје, Београд, Загреб, па Јадранска обала? Па не, ја мислам дека Загреб не смо ми толку проведјале. Повише смо ишле доле Приморје. Приморје, се смо га шетале. Од оздола, од, кажи каде, Црногорско, до горе, до Ријеку. До Ријеку. Да, до Ријеку смо ишле. И се покрај море, убаво, лепо. Да, свите тие смо ги виделе. Тој, редко кој имаја шансу, так не смо имале паре свите да идемо на летување на море. Да. Тој е било шанса некој да га види море. Мислам такво е тоа било време. Тоа преко школа би организирано све. Да. Еве, овдека сте на некој дрво. Да, тој сме у некој парк исто сликани, исто четири другарке. Традиционално, нема туја. Е, се, да овој прашемо, смо од матуре туја што. Е, после тоа ќе. Е, сега четири другарке су веројатно искачале у тоја време на наше чувено едино кумановско корзо, кое е било магнет и за мушки и за женски, да искочи да го види симпатија. Тачно. Само што ја и моји другарке смо се туја малце разишле по тоа искачање, пошто една другарка, тај Славица, она се вери одма после средњо школу и се одаде. Друга другарка, Сонја, исто оцелива се у Ријеку, татко го беше војно лице, и она го снема едно известно време, кад се врати, зема се со Сапу. Да.
А ја и Снежа отидемо на факултет да студирамо и нели искачале сме се тоа или за средњу школу кад да што се однаса. Они три не су многу искачале. Снежа не знам од кој раздок толку не е ради пуштање или не, али Славица. Кажемо твои три неби другарки. Е тако. Јас ќе дам пуда. Сонче, ова е Славица, Сонја и Снежа. Они док смо биле нели до средњу школу пред да се они одадев, не су ги многу пуштале да искачав. Значи било построго. Да, Гвозденовиќ сакни так на Гвозденовиќ се Славица. Да. Они су биле многу со построги родители. И не су ги пуштале многу да искачат, а мене су не пуштале мои родители. Ако су биле доста постари, јас сум дете од стару мајка и старога татка. И сега како Али па су биле доста современи, за тој време су ме пуштале. Јас сум ишла од најрано детство и на игранке, после у средњу школу и у Кристал, у други ресторани. Имале су поверење у мене, пуштале су ме. А они не су учествувале. У тој дел на мој живот не, пошто не су ги пуштале. Где сте највише ишле на игранке тега живки? Па највише беше Домјана. Да. Домјана су биле најпознати и тој кад идесмо, знаеше се кои су добри играчи, увек ќе се најдемо. Знае се со тога, со тога, со тога, со туј, со туј. Не смо биле поважени бечар девојка, али се знало кои су плесачи, туј се одиграв по две-три игре и се заврши работа. Е кои се биле познати плесачи тога? Оф, јас сум највише играла со Кокотана. Не знам дали се од Кокотанци, да, он среден брат од Кокотанци. Значи он е бил добар мајстор. Он е добро многу играе. Многу е бил добар плесач. И со него сам највише играл. А други? Па, други, мало и други, али со него не, он е бил како боја. Он е бил туја, да. А ти си веројатно иште на играњки у Соколан. Па ишла сам, да. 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 И таму било посетено. И Гетеријаде нели имаше. И мало играњка у гимназију, како? Да, у гимназију, спортску салу. Да. И так беше оној време од оние наши од наше подмеблје најмодерна песна до Палменишу грани. И тоа беше за Стискавац. Кој го поеше тој песна за време? Леле, забравила сам, немој да ме питаш такви работи. Дали Златко Пијаковиќ не? Не, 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 не некоја Златко. Група го поеше, али група, не се сеќам. Да. Не знам ни ја. Забравила сам. Еве ше поди и покажемо твои верни другачки пред Перонаков. Да, тоа е едно... Да ги поздравимо во прилику да ги поздравимо. Тоа е од редки прилике да се сви четири најдемо на прослеве на тие матурски. А најчести гости и најстандардни смо ја и Снежа. Ниједно до сега, фала Богу, не сме испуштили. Е, сега, овој годину ќе имате 50 години. Бога ми, да. И тоа ќе биде голема фешта, веројатно. Па, предпоставлям. Да. Требало би, требало би. Сега ќе те прашам, за Корзо. Многу е било убаво, вика од лево страна женски, од десно мушкарци или обратно, и иде една страна мушкарци, друга страна женски, и се најзмени што гледав симпатија меѓу себе. Каково ти тоа гледаш тоа време? Па, овако, имаше Корзо, а не оној баш, ја кад веќе почнуваше да искачам, немаше оној баш толку класично Корзо. Имаше, али еднината ме ненам, али имаше и острано посматрачи. Имаше едно куде што сега овој осмокатница, туја, туја една линија, ага. А после се преместимо пред Стоковно. Добре. Покрај Стоковно, покрај овој се комерцијална банка, што е туј беше таа линија, туја. Тоа е тоа од средњошколски денови онија гимназија, овие средњошколци, туј таква категорија, мислам таква возраст се шеташе туја. А тамо вамо беше малце за повозрастни тако од нас. И туј мало сладкарници куди што стиште на колачи. О, куде вие како се вика свелеле старите у Занатски дом од овој страна куде што да, е Да, Грци. Куде Грци? Грци. Пудингче најбаво е било. Да, и тој како бајаги сладо лече у Корнече оно пудинг. Да, и реклама е било тога. Да, и реклама, добро реклама после прво куде Грци. Да. Куде Грци е било нај Еве ги другачки, па. Тоа од некој си прослеву. Тоа е у хотел Куманово док ја още функционираш. Тој док сме биле мало, мало, мало више млади. Мало млади. Не дека сме се много остарели, али па. Па нао ли е прва симпатија на Корзо од твоја страна или имало е потенцијални заинтересирани?
Оф, не знам, не е од Корзо било мој симпатија, не потекнуево од Корзо. Некако другачије, отак. Е, сега, Живке, ти правиш важен корак у твој живот, запишуваш факултет у Скопје. Да. Зашто се одлучи за економски или имала си нешто друго желба да студираш? Па тој беше по инерција уствари, економску школу. И тој и економску школу. И ја не сам нешто многу размишляла. Братучет ми Кице, професор по биологија у гимназију, прв братучет ми е. Вика, тето, да си го запишемо, ми живете у економску, а ако не ќе да студира, ќе биде чиновник. Да. И тако, ја не сум се бунила, не ми е нешто било проблем дали гимназија или економија. После тоа е нормално, економска школа, економски факултет, можеш и да се запишу на било кој факултет, пошто како континуиран одличен успех, добисмо тој време, тако ги почествува са нели, успешни ученици, диплому со кој можеше да се запишу на било кој факултет без пријамни испит. Добро. Тако беше тога, тој време, да. Али јас се па запиша на економију. Иначе, во кој ми е била желја политичка економија да студирам, али тој имаше так само у Белград, финансиски не би морале, тој мој родители да га понесе. Там ли си седела или си путувала? Во кој прву годину сам путувала, пошто мајка ми и татко ми кажава, ако го продеш прву годину, да не понавляш, втору годину ќе седиш. И ја не го понавлям и почнув да седу втору. У интернат? Не, не сам никад седела ни у студентски, седела сам приватно, а кад бидна абсолвен четврту годину доби место у Гоце Делчев да седу собу, али ја се тага одаде и не седе да даде го собу на другога. На кого години се даде, на 20? Не, на 22 или 23. Како абсолвент. Како абсолвент, да. Али памтиш ги студентски денови по многу убави моменти? Па убаво е било. Иако е било многу учење, али па имало убави моменти? Па убаво е било. Свиѓало ми се е тоа што сви смо могале да се, мање више да се запишемо на факултет, али не су сви завршувале. А сега некако не може сви да се запишеве, а тие што се запишеве сви завршуваат. Сви, тоа е преко ноќ. И магистри, и окви, и тоа е производња. Ја, например, цену по број на индекс сам била таму 20.170, а број на диплому 4.800. Мислам, кој процент завршуваја од оној што су запишани. Природна селекција е била оној, нели, природно во однос на оној колку си успешен, колку учиш, колку идеш. За тоа време, кога ти си што ја и моја мајка се дала на 19 години, ти на 22, тога су се девочиња многу млади одовале, заљуби се и згреши го неки пут работу. Неки пут го згреши, неки пут не, али важно, улегни у брак, па сега натамо. Да, тоа е било време такој, денеска никој не би такој направија. Чак и у 30 години луѓе се мислив дали да се женив, дали да се одав, па нема в куќу, па нема в стан, па не работи. Не знам, ми не сме били такоја. Чекайте, како го објаснуваш тоја формулација на млади сек, не зборуја, не генерализирам, али вика, не се жену или не се одавам, затоа што или ја не работи, или она не работи, ќе трпимо за леп, што по мене е многу неисправно. Никој не умре за леп до данас, да. Не сам чула. Само луѓе сега има превелики желје, многу су амбициозни и на жалост таа амбиција ги утепа неки пут. Изгубив многу години од свој живот у тие амбиција, со неостварени желје. Едноставно не ги преценив се у своји способности, однос на своји желје и се туја. Па крајам крајава и вика се се одавали, и други се жениле, никој не имаја наготово ни стан, ни куќу или под кирију. Битно е да има слога, да има разбирање, а после ќе си дојде све. Да, тако е било. Тако е било. Тој време е било. Макар да, нели, и услови на живот, нели, обштествени су биле другачи. Ипак, може да кажу, не су сега само млади криви, нели, за тако понашање. Тоа е ипак, онај, обштествена средина е другачија, како се денес ке живи, како се е порано живело, какви су били услови. Јас сум знала дека ке ќе завршу факултет, ке се запослу. И не, и, нема не да мислиш, да. Не сум била оптеретена обште, плюс сум била стипендист на ФЗЦ. И ФЗЦ одма, идемо, одма. На 20 октомври дипломирам, на 20 ноември се запослую, исто година. Не е било проблем. Кој години се запостил во ФДС? 79. Тога фабрика била многу јака,
Много работа имало, паре имало. Е, па ја га фати задњи воз, затоа што после 80-ту годину, да га поврзу со умирачко на Титу, и кад веќе тој после би на сасвим другаче време и за живеачко, и за фабрике, и за луѓе се почна полек-полек да иде на надоле. Ја фати до годину две, тој златно доба на ФЗЦ. Тега, кој е бија? Желјко ли бија директор? Желјка беше директор, ја кад се запосли, па после беше Протич, па на крај Кана. Кана. Е, сега, Живке, никој не га забравя тој период кај Тито умре 80-ту годину. Тој е било много тежак момент и млади и стари су га си доживеле тешко. Да. Ти памтиш ли га те? Е, како не га памту, ја сам... И пошто ти оставил утисак? Па, ја беше, тоа е било 80-та година, ја беше бремена со мој помладу керку Мајде. Да. А иначе, док сам била на Елицинија школка, овој основно деление, кад ја доведја организирале смо, нели, организирани смо биле да га чекамо, нели, кај ќе пројде. Тито, да. Да. А ја се сеќам дека, кад беше студент, со која година е било тоа, ја не се сеќам, важно пред собрание стоја смо, со данашно собрание каде што е, на ќошкото ја на пут, знаемо дека тој ќе пројде, но 3-4 сата смо го чекале да пројде, или важно лимузина пројде и ова кој? Што е кај 30 сантима да. Од нас и тој беше... Тој е бил доживе за младога човека да го види Тито, да. Абе, тако е било време, да. Нели, таква идеологија све, али све у свему не е било лошо. Убаво ја живот бие. А на која позиција си работала од почеток у Шамницеви? Па, од почеток, ја кад дојде дипломиран економист, каде директора ме примива, финансов директор беше Шико, и у тој време имало е, нели, дипломиран, нели, не много, повише било средњошколски кадар, и прашаваме каде сакам да работу, да бирам книговодство, организација и комерцијала. И ја одма кажа комерцијала. Маце беше чудно, директор вика, како ти женско па у комерцијалу? Викам, нема проблем. Идеш и по фирме? Беше. И у комерцијалу едну годину беше тој домашна продаја, после тоа остана бремена на боловање, кад се врати веќе, тржиме шеф што работеше у извоз, така да после тоа едно 24 години сам работела у извоз, експорт департмент. Со страни... Да, така да кажем, дека си бил у брак со Нино Велишковскога. Да, и да, тој време, да. После две прекрасни керке. Да. А ја сега ми ќе покажа... Не, ово е со сестра ми, тој не е за ово. Еве. После... Ова кој? Еве го Магде. Еве го Магде. Керка Магде. Она е постара. Не, Магде тоа е помало. Она е 80-ту годину. А еве го Ане. Она е постара. Она е 77-му. Еве, прво идемо од постари по хиерархија. Да, е тако е, да. Ане. Еве го, Ане. Ане, што работи сега? Ана е професорка по англиски јазик у Кочо Рацин. Добро. Тој јас знам него гледачи да ги запознаваме. Да, да, да. А Магде? А Магде? Магде заврши ликовна академија. Графика и графички дизайн. И она беше едно време професорка по ликовно у овој, каже каде е? Кочо Рацин, али матично училиште беше овој Вукараджич. И она едно 7-8 години работа у Струку, па после по Скопје у другој образовни центри и на крај сега е у Малту и там си врши, работих си у своја работа. Браво. Графички дизайн у една фирма. Кад се роди деца, без разлика дали се мушки, дали се женски, душа е испунета и човек има нова визија за живот. И фактически после се работи само за деца да ги изведеш на пут. Да. А ти си ги деца извела на прав пут. О, фала му на Господа. Да. И си срешни и задоволна мајка. Много. И много се гордеју со снима. Како вика, стари луѓе испаднава добри деца. Да. Е, сега, они посетуваја ти, видујете ли се? Магда, помолат е у Малту, али ова е Ане доваѓа. Па се видујемо како и да е доваѓа. Сега имаше малце пауза ради овој. Ради овој корона. Да не спомнувам, тој не ќе ни да га спомну. не га сакам ни збор. Да. Иначе беше задњи пут летоске Магде, а сега ја киду. Извадила ми ја карту у април месец, киду ја да го виду тамо њома. Била си сега у Малту? Да, била сам. Била сам, сега вика мамо да дојдеш, вика мајде. Медитеранска земја? О, многу убаво. Многу убава клима, многу убаво
атмосфера многу во све релакс. Не е каков дека да се луѓе оптеретени со Не. Све и свашта. Таму нема политике, нема што. Тој ми е од. Е сега живка да ги покажеме колешки од ФЗЦ кои во прилику мора да ги спомнеме, зашто ако не ги спомнеме ќе се наљути прво на тебе, а после и на мене. Еве. Е, вој су ми колешки. Ова кој да почну. Ова ми е прва колешка. Кога сам ја дошла на работа, она е веќе била на работа, постара од мене 3 години, Биба, Билјана Ивановска. Добро. А после сам ја дошла демек на работу, после тој су дошле две колешки во исто време, Славица и Лидија, најнакрај Виолета, овојни оделење извоз. Да. И ви сте биле како една фамилија? Една фамилија и дънданаске, а с Виолету толку не, она е помлада од нас, она друго друштво си ја задржала после. И дънданаске, с Билјанче, с Лидета, с Славицу, сме у контакт, пиете кафе, живуемо, идемо след никуде други на гости. Чак после интензивно дружимо с ја, Биба и Славица, идемо и на путовања, сак што, еве, за 8 март, за ова кој негде на екскурзија и тако дале. И дан данас ке одржаваме си пријателски однос. Кој ви е бие тега раковител на сектор на комерцијал? Прво ми беше директор Пане, Јордан Паневски. Не знам дали га знаете, Маргица, професорка по математику у гимназијуму и Керк. О, да, Паневски сиди туја при Шевру надоле. Е, да, на Верокотрку сиди. На Верокотрку сиди, да. Е, такој. И он е јоште жив. И се имам као намеру да га иду да га посету, пошто он не е покретен да искача. 20 години од мене постар, значи се има 89 години. Да. И он ми е бија много добар директор. Много сам научила од нега. И сви други, мислам сви, што смо били оделење. После тој, кога се пензионира, Ратко Чорба ми е бија директор едно известно Чуни, време. Ратко Чорба, он е прв музичар на групу. Ратко е много интересантан лич. С нега смо много ратувале. Али кога се пензионира, после ми е пружија руку, вика, имала си право за пуна работа. Викам, да, али страда. Бидујува ја секшета, малко, што вика, оронаја кумановци, али... А, добро, има ги и години. Има ги и години. 80, мислех, 85 има такво нешто. Па, он е... 38 е. Па, туј негде, да. Бидујува, стално правимо му обет за тие негови игранке, каде бија прва негова група е било Соколану, он, Тодор Мучевски, Дори. Абе, они су долго биле дуелни, али... Борче, рентгенолог. Да. И пуно работе памти, кажуја човек. И ово кој е, како лик, доста интересантен. Да, али е такој, малце самобендисен бија тој време. Сак веќе не е такој, али... Малко нарциса. Малце повише. Туи сме имале проблем, ја сам увек била борец, ја не сум се давал. Ева се да покажемо мој керк на слику. Со некој другачка ова? Не, ово е мајка и керка, ово е Ане моја, каде е била средњу школу туја пред матуру. Добро. У кафи смо негде седеле, на сокче. Добро, ја не виде, извини, тој си ти. Да, јас сам тој десно, овој сам ја, овој Ане. Мако ти е фризура чудна за тој, извини. Епа не ја, овој јас сам близнак у хороскоп и никад не сам иста. Од рођење наамо 300 лика и 300 фризури и 300 боје. Пратиш и хороскоп? Па не, сак више не, некои други работи ме интересира. Што е карактеристика за близнак? Знаеш што, има убави карактеристики и лоши карактеристики. Али јас сам упознак Водолија, тако да и Водолија у мене преводуе, пошто имам тие уметнички дар, тако дали. Близнак е голем другариште. Другар. Они викав дека смо такој малце лажови, ама ја не сум. Не. Ја мислам дека близнак е голем другар. Темпераментни смо, тоа е тачно, дека смо темпераментни. Не смо скажави. Емпатија имамо према луѓи. Ја не сам баш многу карактеристичен близнак, али? А за што ја кажеш за хороскопски знак Стрелац? О, Стрелац. Еден мој бечар е био Стрелац. Па добри су знаци. Да, големи другари се они. Добри су, стабилни. Стабилни, да. Стабилни. Нема пре нема. Е, сега, тој ми е значен жуке... момент. Може да кажемо најбо момент у животот? Да. Ајде. Може. Еве, кад бинуе Живка баба. Тоа е 2007 годину. Колку сам ја тога имала, јас сам 54-ту. Кад ми се раѓа, моја прва и единствена унука Бела. Ова е кад сме го изнеле од болницу, од Скопје. Да.
и ти си га држала дете пуна радост. Јас сам била најгорда баба, особа у тој момент. И до денеска сам горда. Живке, нема поголемо богатство, сви како стари јуди, унуци и унуки су најголемо богатство. Да. Вика, нема паре со кои може тоа да се све надокнади или да се купи куде човек. Да. А многу луѓе викав дека унуци и унуке се сакав повише него деца, ја не би се тој сложила. Е, тој се го во емисија кажале едно три четворица, стварно. А, ја не би се тој сложила за тоа што љубов према деца е една врста љубов, а љубов према унуци е друга врста љубов. Мислам, не може да ги изедначимо љубов. Љубов, нели, апсолутно како љубов, е љубов. Али однос према деца, према унуци, а сасвим различит и сасвим различито се манифестира таа љубов. Али баби и дедоци па многу попуштав на унуки и на унуци. Е, па ја не само тие била. Многу ги бранив, не га дире, постави га. Не моје во е... Не сам ја отија. Ига многу алив. Не. Ја не сам таква баба, а и ден денес ке ме исто пуштуја унука и увек ми се јави, па чак и за некој савет, нели, ако сам стара. Добро. Пошто ја прату тие, нели, дешавке, нови, ово, оно, утечение сам, не сам до толку ван. Е, сега, унуке, има ли нешто да наследи од бабо, да иде под твоји стапке? Па иде, Бела моја, например, јас многу сакала да играм и добра плесач сам била. Што се тиче, нели, тие окрутни игре, она и од малечко иде у тој ден Студио Мак. Право. Па, наследила исто од мене, како ја од татка, дар за уметност, многу во црта. Има пуно наградени овој цртежи. Браво. Омилен сликар во Ван Гог, така да има пуно правени слики како репродукција од негови слики. И сега е запишена у прва година у гимназију, али баш у тој смер како они га викав, не знам тачно како се вика стручно, али е уметнички смер. Да, сега има повише смер. Али га викав, они уметнички смер. Е, у тој се е пишала. Тој сам с Магде на едну изложбу. Еве го, Магде и мајка. Магде моја уметница. Она е наследила дар од мене. Иначе, у фамилијата е по таткову линију ни иде тај наследство за уметност. Не знам, сигурно гледачи га знаев, пред неколку години умре Владо Георгиевски академски сликар, он ми очичу брат. По таткову линију. Позната. По таткову линију. Личност. Тако е да... Е, ово ти кажа дека ти е 71. 8. март, Хотел Куманово. А тоа е на промоцију на Нинка каде издаја прв... Дали плоча беше, што беше, со сестра ми сме сликани тој, ја и сестра ми. Сестра ми е 2 години од мене помала, она е завршила средњу школу, медицински лаборант и работала уред пред да се одаде. Еве, Хотел Куманово, овај слика покажува дека е било увек пуно, добро друштво, забава. Туи смо провели много и много ноќи. Много седенки имало, да. Много седенки, много овој. Али еве, овај наша вредна архива на наш вестник е леле, тај наш сачувала вестник. Много битни податци за пуно граѓани од Куманово, меѓу кои сте ви Живке. И овдека пишуе економиката, од секогаш ми е привлекува. На некој начин ти си најавила дека идеш у економија. Да, да, да. Еве га пасос и станак. Да. Па тоа имаше таа рубрика, например, кај че си матурант, па дојде, па интервју, има и други ученици што су нели за други факултети, од други средни школи. Јас сам била од економску школу. Да. Така, интервјуирана и како одличен ученик. Денек. Еве, во е било 73. година, 10. Да, да, мај. Да, па тоа е веќ матурант. Е, се, паралелно ти си била и, што викав, Куманов, чекав од цикл да не го заправим ово. А тај беше, а, Магде што ми е правила торту. Еве, торту што ти е правила, свечен роѓенден. Овој ми е, Магде, каде имала 13 години, ја беше отишла на одмор и она да ми направи изненадјење, потпуно сама го е направила, сама, с помош на бабу, нели рецепт да га направи, а иначе украс га е сама направила. Еве, убав дизајн. Да, да, и кога сам дошла дома, дочекаваме торта изненадјење. Ја поношто може да заклучу разговор дека покрај тој што си работала у Шамницеви, била си активна на други полина, значи фактички ден ви би испунет од сабаја до вечер. Да. Не е мала пауза. У активности. Па јас сам, не знам, таква личност, не знам што да кажу. Увек сам имала, увек сам се бавила с две работи упоредо. Една е била таа редовна у ФЗЦ. Да.
А со стек на године менјали су се активности други после работа. Едно време док не беше, док немаше тие салони ово оној, од едну пријателку што држеше едно салонче, после затвори, научимо се ја и моја другачка Лиле, покојна, сега да го спомну, да депилираме, па правиме депилација дома на жени. И тоа ми е бија додатна работа, нели? Неопорежено. Ево, овој насов све кажуе, Кумановки се вешти жени, еве. Да, тој па босил друго. Еве, насов све кажуе. Наш вестник. Да. Многу убави податци има сачувано овај новина. Еве, тоа исто се поведено со свешти жени. Еве, 94-та вешти жени. Тоа е од Тетово слика. У Тетово е главна манифестација. Пуно членови, активисти, доста сте имале. Па не, сваку годину, например, се пријави екипа која ќе се такмичи по предлог на некога. Добре. И другу годину можда, до три пута си имаја право да се учествуеш, после не. Добро. Јас сам учествувала 94-ту, 95-ту и 96-ту бидна и на Македонија вешта жена. Е, сега, како вешта жена, што си сакала највише да правиш? Па, највише торте и после тој почнала да се бави и професионално. Ајде, почнемо да ги покажемо овие слике. Само камера да забележи. Тоа е од кристал слика, од учество вешта жена 95-та година. А торта е лотос, главно јадење е зајак. Зајак. Убаво е да, зајачко. Да, обложен со сланина. И аранжман со рози, што ви кажат. А, тоа е, да ја спомнем, и таа е многу важна улога игра во мојот живот. Мојата пријателка, другарка и комшивка Гоца, заедно сликани на такмичење за правење на аранжмани, за, на цветници, што го организира некоја, сега не знам дали се организира, тоа е во Дом на култура снимено. Еве следеќа слика, Живке. Тоа е од такмичење на тортијаде. Овоја е најпозната торта што сам го направила. Овоја мајка ми се смене сликана пред да улезем у кристал. Иначе исто такву торту прави, вешта жена не води у Београд на Кумановско, македонско-српско вече се викаше, да. У котел Југославију. И ја прави такву исту торту. И чекај баш да виду куде беше тоа едно. Од тој време имам и... не може да најду. Аха, еве. Беше гост и Весна Чипчич. Чуване глумица, да. Да, и она беше толку одушевена за торту и вика да ти дам му аутограм. Али не сам имала на што некога на едно картонче од албум. Како што пише, Драго Живки Мајсторици или шта беше? Да, Драго Живки Мајсторици, чувана... Весна Чипчич, тоа ми е драго смено, тоа од 1999 година. Беше многу душевена со овој торт. Е сега, како деца, ми смо највише еле Живке чувена и неповторлива чупава торт. Има ли боја торта од чупавац? Според мене не. Не, грешиш. Има боја? Има една многу боја ружно име, мислам, не е ружно, него е тако и можда и не се одветна шварјерка. Највише пут сам го направила и е многу убава. У Чупавац жиле се е турало много и имаше тие некои манифестации. И патишмани, и сцепкан на, на овој, и филче, и се стави се у едно... Али многу укусна била. У едно, како ше в англиче, и после само обрнеш. Да. Денеска не знам дали се прави таа торта, некако традиција се изгуби. Па, изгубила се традиција, али кој не знае да направи многу торту стручно, може да си го направите увек кад сака. Еве, вешта жена остануемо на... Вешта жена, овој е слика од кристал, од такмичење Куманово што е. Кад сам победила туја прва, а после тој у Тетово исту годину. Позната моја, да га спомну, Божурски, кај ќе ме сретне, вика, абе, вика, твоја торта лубеница е боља него моја лубеница на слику, што сам ги сликаја. Први пут, тоа е било многу интересантно, направила сам торту како лубеница, со едно парче сечено, и беше интересантно. Иначе да кажу дека први пут у живот сам го направила такву торту како лубеницу.
И ми вика, са, како ќе правиш ти тоа? Вика, не си правила досак. Вика, ако не испадне, викам, ако не испадне Лубеница, тиква сигурно. Кој се овдека други не знаеш? Овдека е мајка ми, овој сам ја, овој е една Славица од комисију што е било од Криву Паланку, овој е Жана Стојановска, она е била... Добро. Њона лиценца е на завешту жену, и овој е една колешка Лидија у мен за што работиш. Овдека е овој наш подмотевач. Да, Бог да га прости. Легенда. Арнаутов, он е... Гоце. Да, Гоце. Овој е Мира, професорка по-руски. Овој е колешка една на Нинка од Стоковну. Овој е моја колешка од ФЗЦ. И овој е Жана, да, и ја. Тоа е исто од тетово такмичење од, од прву година, кога сам учествувала, такој. Овој су слики од некои аранжмани од јадење што сам правила. Касно на вечер да не ги отвориме апетит на кумановци. Да не ги тече в лиге. Да не ги тече в лиге. Да. А иначе овој е исто од едну милениумску жену. Овој е... Овај посуда што го гледате, све е направено од тесто. Све е јестиво и тие унутра су исто јестиви, тоа су паричке. Грицке. Тоа е исто тортијада. Е, овој само да кажу. Кад почна да се бави со торте, нели после весту жену, после овој, почна професионално и да се поручке да се бави. Овој ми е слика од прву поручку на свадбену торту, во беше овдека Куба. Да, туја е била испоручена за едни пријатели. Тој ми е прва свадбена торта. Еве овој. Тоа се тие исто слики од јадења. А еве овој убав. Тој е аранжман. Аранжман се служи. Тоа е од тој од тој годину кога сам победила. Исто јадење е од тој годину. Е. И тоа е тоа. Тој се покажува со на тие вешти жени нели способност да аранжираш, да направиш укусно јадење. Е па еве да ги покажеме и пехари кои што ги заслужиле. Да, да, да. Ово е од 96-та година. Професорка Мира. Да. Тој годину и овај... забрави, у Тимех се работи. У момент не ми текно име. Добро. Ми смо три тија што смо победили тогата. Ево, дека живели? Да, тоа е од Тетовно. Тетово, 94-та, прва година, моја прва учество у Тетово на републичку вешту жену. Овој су ми пријатели и колешке тамо што сме учествувале. Овој е па од прву година учество у Кубу. Да спомнам дека тога у почеток вешта жена кога се одржуваше, спремаше се тамо директно у Кубу, све сме тамо правиле. И тортофилувале, и јадење правиле, се тоа е било стварно да се покаже истинска вештина. После веќе. Ма историја. Веќе дискутабилно. Шуќе, веќе сме при крај на разговор, кажи ми, кој ти проја пензионерски денове? Каква е агенда од Сабаја до веќе? Провадјав ми ја како што сакам. Добро. По моју волју. Иначе, одлучин, кад напуни 65 години, на 6 у пензију, до 65 работа и торте, тоа што сам си работала, и после кажа, ја на 25 сам се запослила, 65 биднуев 40 години, кој е фабрички стаж, кој е стаж нели со приватна работа, и кажа дека е доста. И дека од сегната му ја ќе се бави со тоа ја што сакам да уживам, релаксирано да се опушту. И тој кај прав. Да не се замараш со све и свашта. Прво не ме интересира више ништо ни политика, ни ништо телевизор, не гледам емисии, тие глупости, вести и така дале. Сликам. Право тие рециклаже, што вика в модерност сега тие крафтови, DIY, сама направиш нешто. Нешто, право си за своја задоволство тој, првенствено за тој. После имам, например, покланјам. Нешто сам и продава, што не е битно, не га право тој ради печалку, не га право ради моја задоволство. Плюс, кад си ангажиран, време ти другачие провадја, мозак не ти е оптеретен с глупости, него размишляш тој што го правиш. С продуктивни работи. Крај на крај, кад нешто го направиш, ти си прво задоволен с тој што си ги направила, па после и други, нели? Тако да, испунет ми е живот. Ја мора да се захвалувате по фалу, ти си поклонила на мене, па покланаш ми овој слику, фала ти од срце, еве камерман,
Pa posle neka me nađe, ja pokažemo poklon. Pa dobro. Da vidimo deka, da pokažemo deka imamo stvarno veštu ženu u Kumanovo Živka. Eve, ovo je poklon za mene. A ne ovo je već nije veština, ovo je već... Da ga pokažemo za našeg kamermana Nešu. Da, to je da kupaš nagipsenu ploču iz Lijenu. Moja izrabotka. Izgleda kako slika, nije naslikano. Od moje ime i od imena kamermana, hvala za poklon iz Živke. Eto, moja rabota. I na kraj koga da pozdravimo najviše ovu emisiju, koja se mnogo gleda u Kumanovo. Ja gi pozdravljam svi. Svi što me znaje. Dobro. Svi gi poznavam, prijatelji, drugačke, kolegke, bivši, pozdravljam ga moji deca. Na prvo mjesto njima. Da. Oni su prva na prvo mjesto normalno. Da. Hvala ti što beše gostinka i da se vidimo pa u drugoj emisiji. Hvala ti na tebe što si me pokanija. Toliko za danaska. Pozdrav od restoran Kumanovo Spa i sve najbolje.